100 години на штипското небо вештините ги покажуваат пилотите на еден од најстарите македонски воздухопловни друштва, Штипскиот аероклуб. Од дрвени едрелици до современи летела. Сега во план е авиотакси. Со оглед на тоа што има повеќе фирми, бизнисмени во градот, се шири градот, така да мислиме дека иднината е таму. Безрезервна поддршка и помош доаѓа и од општината. Ние како локална самоуправа имаме обврска да дадеме поддршка на овој клуб и од година во година да се случуваат настани на овој спортски аеродром, а со тоа да допринесеме младите генерации да се воспитуваат, да се едуцираат со воздухопловните гранки и спортови. Самодовербата е клучен фактор за добар пилот, тврди Андон Караколев, имател на најстарата членска книжка. Без малку 62 години е дел од овој клуб. Со текот на времето стекнуваш таа доверба. И си викаш, јас можам, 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 можам и ја постигнуваш целта. На денешната свеченост, почесниот претседател Тодор Кралев, примајќи го признанието за неговата работа, истакна. Го остваривме тој сон. И ќе продолжиме со тоа што до сега е постигнато, тоа е база за натамошен уште поголем развит. 20 години по првиот историски лет на браќата Рајт, во 1924 година, и штипјани се најдоа помеѓу облаците. Од тогаш до денес, како потврда за низиниот квалитет, говорат над 50-те меѓународни награди и трите титули светски прваци во повеќе категории.